Општина Пласница денеска официјално врши преземање на контејнери за собирање и селектирање на отпад во општина Пласница, кој активност е дел од проектот. Подобрена енергетска ефикасност во јавните објекти и намалување на загадувањето на животната средина во југозападниот регион, кој спроведува Центарот за развој, но во соработка со општина Пласница, партнер меѓу кои општината Пласница. Основна цел на овој проект е подобрување со унапредување врз животната средина во регионот преку намалување на загадувањето врз почвата и водите. Проектот е финансиран од Програмата на рамномерно регионален развој на Министерството за локална самоуправа, односно Бирото за регионален развој за 2021-2022. Вкупната вредност на проектот изнесува 1 610 376 денари, од кои 960.000 денари ги обезбедиле преку Бирото за регионален развој, а пак општина Пласница учествуваше со 101 376 денари. Инаку денеска пристигнаа вкупно 59 големи пластични контејнери од 1100 литри и 258 пластични контејнери од 120 литри наменети за домаќинствата, правните лица, а дел ќе бидат поставени на јавните површини во сите населени места на општина Пласница. Се надевам дека со реализација на овој проект и поставувањето на контејнерите за отпад во сите четири населени места на територијата на општина Пласница ќе се собира отпадот и ќе се намали загадувањето на почвата и водите. Благодарам.